Благодарам, почитувам председателе. Почитувам колега, внимателно го слушам вашиот говор и ќе се изразам со вашиот речник. Ве слушам еве веќе трета недела како верглате се едно исто, па исто. Нито едно решение на ВМРО-ДПМНЕ не слуштавме досега. Постојано зборувате и плукате. Излегувате со празни и нереални обвинувања кои немаат врска со реалноста. Граѓаните се уморни од празна партиска и груба реторика на ВМРО-ДПМНЕ. Треба да се прекине со практиката на јалови и голи дебати. Тие ништо не им значат на граѓаните. Време е да се подигне политичката култура во земјата и да се работи во интерес на граѓаните. Почитуван колега, години требаше да поминат за да се искоренат инсталациите на ВМРО-ДПМНЕ скоро во сите институции. Денес правдата е достапна за секого, законите важаат за сите подеднакво, нема недопирливи и секој кој постапил незаконски одговара без разлика дали е функционер, службеник или обичен граѓанин. Денес многу поранешни носители се соочуваат со судски предмети, односно пресуди, заради тоа што го прекршиле законот. Заврши времето кога предметите и пресудите се нарачуваат директно од Белата палата, кога поединци блиски до врвот или до самиот врв на власта беа над законите. СДСМ покажа дека борбата против криминалот не познава партиска припадност и тоа треба и дека таа треба да биде неселективна. Колеги од опозицијата, се надевам дека студениот туш од Страсбур баре малку имаше отезнувачки ефект врз вас. Барем тие кои секојдневно ја верглавте тезата, ке се врати груески на бел коин. Останавте како несретни девојки чекајќи го својот принц на белиот коин. Европа отворено ви кажа дека нема враќање на криминалот во Македонија, ниту амнестија за криминалците. А вашиот лидер треба да одговори како со просечна професорска плата се стигнува до куќа од 1 милион евра во Скопје, со имоти во Охрид, Скопје и Црна Гора. Како? Преку испити? Преку уписи на студенти? Како? Затоа, драги колеги од опозицијата, вратете се во реалноста дека во Македонија криминалот нема да се врати ниту на бел коњ, ниту на куцо магаре. Колку побрзо го сватите тоа, толку подобро за вас и за граѓаните чија подршка се уште ја имате. Благодарам.